Со едноминутен молк и положување свежо цвеќе на спомен костурницата на Исарот започна чествувањето на 8 ноември, денот на ослободувањето на Штип. Представници од локалната самоуправа, политички партии, делегации, здруженија и пријатели, споменувајќи ги штипските херои и поклонувајќи се пред нив, го започнаа одбележувањето на 79-тиот роден ден на слободата на Штип. Штипјани, слободно, гласно и без страх и казна, себе си да се наречат македонци, да имаат и да творат во својата сопствена држава и да го живеат сонот на илјадниците комити, војводи, партизани и линденци, сонот на илјадниците борци за слободна и независна држава Македонија. По успешно изведениот февруарски поход и борбите водени во текот на пролетната офанзива во 1944 година, народот веќе целосно ги препознава целите, но и исправноста на партизанското револуционерно движење и народно-ослободителната борба и масовно се вклучува во единиците на народно-ослободителната војска на Македонија. Успешното одржување на првото заседание на АСНОМ и одлуките кои при тоа биле донесени не само што го омегиле патот на идната македонска држава, туку му дале верба и гаранција на македонскиот народ дека се на вистинската победничката страна. На 8 ноември 1944 година штипјани со борба ги уништија окупаторите, храбро се оттргнаа од обрачите на теророт и конечно ја почувствуваа слободата. Денес ја чествуваме храброста на нашите сограѓани, ја величиме нивната дејност, но уште поважно ги славиме 79 години во кои Штип и штипјани бетисуваат во мир и слобода, минувајќи низ реформите кои ги носи времето, се истакна во денешниот пригоден говор. 8 ноември е символ на остварувањето на вечниот стремеж за слободата. Како значаен датум од историјата сведочи за победата над бугарскиот окупатор, ја потврдува способноста и борбеноста на штипјани за ослободување од германскиот поробувач. Пред 79 години започна новата историја за Штип која во годините наназад донесе слобода и многу промени. Честим се одаде на штипските великани Славчо Стојменски, Ванчо Праке, Љупчо Арсов и генерал Михајло Апостолски.